5. октомври 2007 година, последниот концерт на Тоша Пруевски. Ете, ја слушнавме и во ведната песна од тој концерт «Игри без граници». Денешната отворена програма ја продолжуваме токму посветена на Тоша и тој последен концерт. Добар ден и од мене. Денеска последните два часа од отворената програма ќе ги посветиме токму на Тоша, на поминатите 10 години, на датумот 5. октомври, кој што ќе биде за секогаш врежан во нашите срца. Посебно на оние луѓе, Бубе, се надевам, ќе ги имаме денеска кои што ќе ни се јават. Беа дел од концертот на тогаш градски стадион, денеска арена Филип II. Ке имаме многу пријатели на Тоша, соработници на Тоша, фанови на Тоша и се разбира некој кој што е многу близок со семејството Пруевски, тоа е баба Рада. Баба Рада, добро ни дојде во отворената програма. Добро ни најдов. Денеска е и тажен, но исто така и ден кога е убаво да се сеќаваме на сите оние кои ставиле една огромна стапка во нашиот живот, во нашите срца и да се поклониме на семејството Пруевски. Уште еднаш да им изразиме најдлабоко почитување и најдлабоко сочувство за она што го донеле на светот, тоа е нашиот ангел. И, ете, тоа е така... загуба не само за семејството така. Пруевски, тоа е загуба за сите нас, за цела Македонија. Како ќе го паметиш Тоша баба Рада? Морам да кажам, сигурно дека и овие драги луѓе кои што се денеска со нас знаат дека еден кој што му беше неговиот прв учител по гитара, за жал замина од нашите животи, прекрасен човек кој што ги каже и најубавите зборови, бидејќи од најмали нозе го познаваше Тоша, и јас имам обичај секогаш да ги спомнувам оние кои што ги нема, без разлика во која бранша припаѓале, тоа е Христо, кој што за жал не се избори со тешката болест. Еве, сочувство и до неговото семејство, ни кажа за неговиот талент, за неговата добрина, за неговата послушност. Јас најмногу ќе се сеќавам за неговата љубов. Зашто љубовта највисоко стои, љубовта е онаа која што сите не допира, љубовта која што тој ни ја даваше неизмерна, безусловна, многу даваше, а ништо не бараше. Така што денес сме должни, ние се да му дадеме што имаме. Она што Тоша го сакал, сите негови овде луѓе драги што биле со него и кои што ете живееле дел од неговиот многу краток, но многу содржаен и креативен живот, тие да ни кажат за Тоша. Да, останавме сиромашни за едно големо име, за еден голем човек пред се. За жал, секој 5. октомври ќе се сеќаваме на последниот голем хуманитарен концерт, еден од многуте што Тоша Пруевски во неговата кариера ги одржа. Денеска ќе им кажеме, покажеме на нашите гледачи што најмногу Тоша сакаше да јаде. Така, така е. И вчера со Дори уште една се слушнавме. Да, да го поздравиме семејството Пруевски. Да, го поздравуваме Дори, мајка му, татко му, внуците кои што безизмерно ги сакаше и кои што уште кога ќе стигнеше некаде во Прилеп и велеше на Дори, Дори, спреми ми ги децата да ги изгушкам, затоа што на вистина тој беше едноставно таков човек, едноставен, а голем, а всушност се е во едноставност. И кога готвиме, и кога сакаме, ако сме едноставни луѓе, тогаш ќе го збогатиме животот и ќе го направиме многу побогат и многу покреативен. Баба, еве да кажам. Да откриеш што Тоша сакаше, ќе те оставам со Вана и јас ќе се придружам до гостите кои што се во другиот дел од студиото, тоа се неговите соработници, па еве гледачите во продолжение ќе имаат можност да слушнат што Тоша најмногу сакаше да ја. Така, така. Ете, додека баба Рада Бубе оди во другиот дел од студиото, јас имам едно прашање пред да преминеме на храната. Се сеќаваш кога првпат го запозна? Да, се сеќавам, малецок, малецок беше, малецок, да, затоа што мојот маж живее многу блиску во Крушево и многу го сакаше Крушево, и кога еднаш отиде една моја внука, сакаше многу да го види, но Тоша спиел и тој се врати и рече не можев да ти земам автограм од Тоша, но ја видов мајка му и да знаеш дека Тоша е убав на мајка. Еве, ја поздравуваме уште еднаш таа прекрасна жена која што верувам дека се научила живе ова со она што и се случило, но тагата никогаш не заминува, едноставно се учиме во животот, да го живееме животот тако како што е. Единствено што не можев да приготвам, ама еве апелирам до прилепчани денеска неколку луѓе млади да ги частат со ширденот, затоа што Тоша многу сакал ширден, но ја затоа приготвив она што најмногу сакал, тоа е гибаницата еве тука, потоа сармичките со винова лоза.
Тука е тортичката со вишни, ќе приготвиме и палачинки, затоа што многу ги сакал палачинките и едно сигурно знаат и неговите, особено оној кој што сбираше и го пратеше тука е да го видам, знаеше дека тоа што многу сакаше не скафе. И многу пати, еве, можам да кажам дека сум го сонувала како на сон му правам Нескафе, така што донесов и тука Нескафе да ви дадам на сите по едно дома да си направите во негова чест. Така е во нашиот народ обичај да кажеме дека, а верувам дека и кај сите народи е, да кажеме дека сакаме да споделиме нешто за душата. Неговата душа беше голема и ние денеска навистина се најголемо што можеме ќе направиме за него. Така. Бабарада, можем и остануваш... отикот на емисијата Бабарада да си го направиме низ кафето, па да си заедно да уживаме во умилениот пијало, како може така да се каже на Туша. Довршете па ќе ја предумијат. Да, ние само сакав да кажам дека со Бабарада сега ќе ја подсредиме малку кујната, убаво да ги нели наместиме работите каде што треба да стојат на своје место и да се подготвиме за палачинките, буве може да се префрлиме во така, другија. Така, веќе нашите гледачи имаа можност да видат кои се другите гости во нашето студио. Имаме уште едни гости. Дарио Јанковиќ, режисер на последниот спот, кој што токму денеска ќе има промоција на площадот Македонија Light the Flame. Драган Јуровски Руки, дел од бендот на Тоше, и Златко Михајловски Бумбар, исто така дел од тимот на Тоше. Дарио, на што вечерва ќе се случува е промоција на уште една нова песна. Како се роди идејата за оваа песна да ја режирате во спот? Па не уште... Беше ли тешко? Па не, ние уште лани со господин Славе, со Зетот на Тоши, разговаравме за некој нов проект, али чекавме не да биде албумот готов. И пред едно два месеци пак, нели, седавме, разговаравме околу цела работа и овај... Не знаевме точно... Пошто све помалци имаме овај материјали неискористени од Тоше, нели, видео како да се извитат. Веќе 10 години се. Па да, станам веќе многу тоа искористено и веќе не знаевме што да ставиме и после одлучивме да повеме помош и од Огнен Делковски. Нели, он беше близок со Тоше и Огнен ни напише едно убаво сценарио. Сакаме да има тука многу статисти, многу деца, многу млади луѓе во тоа и одлучивме нели да се да почне приказна да се одвива во една школа. Во пресрет ни излезе гимназија Јосип Броз Тито, значи сите ученици деца се од Јосип Броз Тито од гимназијата во спотот. И тука се роди така една приказна, мислам и вечер ќе видат и самите гледачи кои видат спотот. Да, може да најавиме во 20 часот. Да, во 20 часот на плоштад, на големиот видеобим. Ке биде проектиран, ке може да биде тачно за што се работи. Да, можат и нашите гледачи, ке бидеме ексклузивни во продолжение, да видиме делот, спотот како изгледа. So strong, there's a feeling in the air, I know that it's, I wasn't looking for anything, when I saw you stand. Да, ова е само дел од спотот на песната Light the Flame, која што ќе добие ексклузивна промоција вечерва на площадот Македонија на големиот БИМ, точно во 20 часот. Сите вие што сакате да ја слушнате новата песна и новиот спот, бидете во центарот на Скопје. Колку беше тешко да се, еве, веќе 10 години еден јубилеј како го одржа последниот концерт. Колку беше тешко да се, затоа што секоја песна кога се слуша на Тоше предизвикува емоции, посебно последниве десетина години. Колку беше тешко да се спои се тоа во еден видеозапис од 3 минути, 4. Колко? Да, виде, знаете како. И човек што да сними за Тоше, тоа ќе види убаво пошто се работи за Тоше и сите негови песни се убави. И јас многу пати сум кажал истото, колку да направиме ние убав спот, ако не е добра песната, джаба. А овој случај е обратно. Еде, ние се потрудиме, ви кажав, максимално колку што можеме да направиме, колку што имаме мојки сила да се издржи тоа, да го направиме тоа. И
мислам дека дадовме максимум од нас за овој спот и дека самиот тош и самата песна ќе го поддржи тоа видеото. Така. Ќе видиме во продолжение обраќање, едно од многуто обраќања на последниот концерт на Тоша Проески на 5 октомври на градскиот тогашен градски стадион, па ќе се вратиме повторно во студиото. Не знаете, не можам да ви опишам еве сега официјалниот дел, односно обавезниот дел од концертот, некако нека се стиши. Ова ми е најубавиот провод на целиот свет. Верувате ли дека овие концерти, пред кои морам да признам, имам најмногу трема, домашните концерти, најмногу трема имам и најголема одговорност? Верувате ли дека ми го продолжуваат животот така и така? И кога ќе ме прашаат зошто го правам ова, е заради овие концерти и живеам и работам заради вас. И ја представувам Македонија онака како што знам. Се надевам дека го правам тоа добро. Правеше најдобро. Момците од бендот сигурно ќе се согласат после 10 години. Еве, како се чувствувате кога гледате овој последен концерт? Уф, како? Се изгледа тоа некако како далечо некој минато, нели 10 години помина, ама она што мене ми значи не само овој концерт, туку сите настапи кои ќе ги погледнам. Некако како си поставите многу високи стандарди. Од како поминуваат овие нели година за година, соработуваме со оној, со овој, снимаме наши материјали, албуми, свириме на различни места, ама стандардите кои што ние си ги имаме поставено се тешко се достигнува тоа. Јас уште тогаш кажав, не знам дали некогаш ќе доживеам онаа енергија, пошто ние како музичари нас ни треба нешто да не дигне на бина. Не знам дали ќе доживеам глас таков од мониторот мој да слушнам, што ќе ме натера да дадам не 100-250% во изведбата. Така да и со жалење и со голема радост и благодарност гледам на работите пред 10 години и повеќе. Руки? А слично како Бумбар, секогаш се мешани чувствата, знаеш? Па поминало малку време, вака ќе погледам сега како да сум сонувал, како да не сум ја таму. А од друга страна ем ти е тажно, ем ти е онака леле, не ти се верува за баш тоа што кажува Бумбар. Знаеш дека нема да се повтори? Нема да се повтори. Многу беше брзо темпото, многу се работеше и таква еуфорија. Беше посебен човек тоа и не објаснив она што го викаат, она нешто го имаше звездата X фактор, што ли, да кога ќе оставиш на бина било каде во Словенија, во Босна, немаше подценување на никоја сцена. Не, било каде, било каде, дај му мака микрофон да пее малку, еуфорија се случува, се собираат луѓето и сакаат да го слушаат. Им беше уживање, ги привлекуваше каде и дојде. Сме се чудале, сме свирале и со разни музичари, со кого не. Тоа не се случува. Не, ако ќе оставиш на бина, хаос, одма хаос. Се појавуваат луѓето, публиката, хаос. Така да, чудо некој. Многу специфичен човек, со многу некоја енергија што луѓето така ја препознава. Поминувавме секаде убаво. Така да. Ќе видиме еден настап од последниот концерт заедно, нели, не беше присутен Тони Цетински, заедно испеавте Лагала на смала. Ајде да видиме, па ќе видиме кои се останатите гости денеска во отворената програма. Тони Цетински вечерва го немаме, ама затоа имаме па може би подобар вокал од Тонија. Роки! Yeah.
беше да се пее покрај ваков? Па се слушам сам себе, не да ме тешко, изгива ми панда тешко. Знаеш како, тоа што беше пеачиште, не беше играчка и само ка пее и онака и по природно си пееше некои високи делници, онака со леснотија. Као, нимаше страшно... напор, нимаше... Не има напор, кај не ото, де, шо, но, отпеа, па, шо, отпеа, се, ја треба пеам над него, ти тек на уште една... По висока линија. Беше ли тешко? Ма, тешко, од петни жили. Викаш на некои делови од песните, мора да запнеш, пошто так. Не беше пеач кој туку така нешто ќе замачкаш. Мора 100-200% што вика Бумбар да отпееш. Така да, не беше лесно никако. Бана, имаме и други гости во нашето студио. Ете, зборувавме досега со работниците. Имаме фан, имаме и некој што навистина сака да го наследи тоа. Баш така, Сузана ни од фан клубот на Тоше Пруевски, од организацијата на тоа што вечерва ќе се случува на площадот Македонија, официјално започнува во 20 часот, меѓутоа 19:30 треба сите негови фанови и почитувачи на музиката да бидат таму за да го погледнат спотот и да ја слушнат песната. А во пресрет на денешниот ден кога нели поминува 10 години од последниот концерт на Тоше, младиот Огнен Здравковски објави еден убав кавер на една од песните на Тоше. Тоа е само еден пример како и младите наши музичари може да ја негуваат музиката, не само на Тоше, туку на сите наши пејачи, на сите наши уметници кои што за жал веќе не напушти. Огнен, добре не дојдете. Добро најдов и ви благодарам за поканата. Добар ден на сите гледачи на Канал 5. Ке мораме да те пуштиме малку порано бидејќи денеска започнува и Макфест, имате проба, во колку треба да бидете во така, денешниот па, штип? Пробата е во два часот, ама би било убаво да бидам малце порано таму да се распијам и такви работи. Останато вечерва е прва полуфинална вечер, во сабота е финалето. Па ќе видиме сега како ќе иде. Така. Колку години имаше кога беше последниот концерт на Тоше, ако те вратам 10 години назад? 10 сум. Беше ли на тој концерт или не? Криво ми е само на тој не бев. Предходно на наменатите концерти што му беа пред тој, бев бидејќи Вујко ми му свираше во дел од оркестарот, гудачи, виолини и таков состав. И бев редовен, што се вика, од мал сум фан на Тоше, идол ми е, учам од него и до ден денес. Еве и снимив кавер сега, нели, на Кадварашти, српска верзија од песната на македонски е... не ми текнува сега како беше македонска. Ме сагаш ли со зборовите? Да. Е сега, со зборови. Кога зборуваме за овој кавер и за оваа песна, има многу песни безвременски од Тоше, односно сите, и кога треба да се избере една за да се сними кавер, сигурно одлуката е тешка. Кој ти помогна во одлуката, кој те советуваше која песна или се водеше од твоја лична искрено сам, интуиција? Само сам, овој пат бев сам, пред тоа и кога бирам песне од композитори, све имам помош тука секако од моите дома, од Вујко ми, од сестра ми, од мајка ми. А вака сум сега за последнава песна сами одбрав. Што гледате и спотот, све тоа моја режија, мене ми текна во опера, во палас, како да биде, што да биде. Така. Само им благодарам, ева голема благодарност до Иване Миновик, Дуо Долче, Олгица, мојата сестри Јупка, што ми снимија на кавер од виолина и чело и клавир. Си имал до сега средба со Тоше, односно кажа дека на последниот концерт не си бил, но ете пред тоа си бил на другите концерти. Сте имали ли тогаш средба? Сум имал секако, да. Им си имам сликано на моја среќа со него. Немам дека начекано твоја фотографија на Фейсбук или имаш? Ја имам, ама не си ја видел сигурно. Имам. Па најверојатно поодамна објавена, така? Да. Се сеќаваш ли на таа средба? Па искрено не. Многу ми е криво. Мал бев многу. Тоа беше негде сигурно некои 5-6 години сум имал, меѓу почетокот на кариерата на Тоше кога беше. Так. Сузана, сигурно вие како од фан клубот на Тоше ги поддржувате овие иницијативи на не само македонски млади пејачи, туку и на балкански, кога се прават кавери на песните од Тоше, се со цел да се зачува неговата музика, да се пренесе на идните генерации. Так. Како не, тоа е одлично за поздравување, така и живеат песните на Тоше на еден начин. И добро е да продолжи така и во тој тренд. Убаво би било исто така да се организираат и фестивали во негово име, кои ќе траат, се надевам, традиционални ќе постануваат. Исто и на тој начин ќе се оживува името и продолжуваме понатаму како еден символ наш, заштитен знак Тоше Пруевски. Така. Огнен, сигурно нема да ти биде први последен
кавер кој што ќе го направиш за нашиот Тош? Земе го само микрофончето. Нормално дека не. Што се вика, додека би правил кавер, би правил само од песните и на Тоше, бидејќи би снимал моја музика. Еве, почнувам веќе вечерва, ќе промовирам мојата песна за Макфест. Музиката и аранжманот се на Никола Автовски, текстот е на Елвир Мекич. Може да го проследите вечера мојот настап на МТВ1 со почеток во 8 часот. Пеам прв поред. Во 20 часот. Во 20 часот, точно. Во 20 часот. Кога го споменавме Макфест, исто така овој фестивал беше еден од омилените на Тоше, каде што Тоше ги направи своите први почетоци. Така, се сеќавате ли тогаш сигурно на тие негови настапи, на тие негови фестивали? Мислам, награда се дебютант, ако взема. Така, првата година. Само не знам која година беше. Првата година беше, Сузана, се сеќавате? 98 година, чинам. Не, 97 Макфест. 98 беше на Скопскиот фестивал. А 97 на Макфест. Да. 97 Макфест беше. Така. Огнен, ние ќе те пуштиме да одиш на Киштип, дури неколку минути порано од договореното време кое што требаше да те задржиме тука. Да, да, да. Е, ништо, ќе те задржиме уште малку. Да. Која ти омилена песна од Тоша? Ова, сега што снимав кавер, кад вареш ти? Добро, бидејќи ќе ја слушнам, а некоја друга. Ајде, втора нека биде таа. Втора? Па не знам, мене искрено ми се сиѓа песни омилени од Тоше. Сега во живо да слушнам малку еден на рефрен. Ајде, затоа што рече, кажете, ја разбери уве, некоја ја може да те пратиме во Штип. Ајде, кажи така. Или ти, или Ване некоја песна. Па дамите имаат предност. Ајде, дамите имаат предност. Јас имам неколку, една од нив е Љубена. Јас очекував тајно моја да ја спомнам. Не, таа за подоцна цел. А, таа па, добра. Гори мојто срце, ноќва студена, сал за тебе збори прости, кој што љуби душо може и да погреши. Ех да можам, ноќва бија дал селената, повторно твоите усни, да се опија награди да ти заспија. Браво. Вобе тоа е се, така за Огнен да. Можеме да го пуштиме. Ета, јас да малку пуштиме. Го загреам за Маквест денеска. Да, требаше и мене тоа да ми текне да го направам. Огнен, ти благодарам, со среќа на Маквест. Фала многу, Ване. А сега ние премиерно на нашата телевизија ќе го пуштиме видеото и ќе ја слушнаме песната, односно каверот за песната на Тоше, која што ја направи Огнен во продолжение, односно во следниве неколку минути. Нисам те ту ноќ варао, био сам с њом, али нисам љубио. Текле су речи, то признајем, и ништа више кунем се. Текле су баш ко године, не ломи ме. Кад вараш ти, то пролази, а кад љубим ја, то не валја. Шта сам ти у животу, реци ми? Кад вараш ти, то пролази, а кад љубим ја, то не валја. Шта сам ти у животу, реци ми? Сам твој, то веќ знала је од раније. Само је тихо признала да веќ дуго прати нас. За сваку тајну нашу зна, то није крај. Кад вараш ти, то пролази, а кад љубим ја, то не валја. Шта сам ти у животу, реци ми?
животу реци ми. Огнен со прекрасна преработка на една од песните на Тоше. Премиерно го погледнавте овој спот и ја слушнавте оваа преработка токму во нашата отворена програма. Нешто вкусно ни мириса од кујната, бога ми веќе чадат, ама убаво чадат палачинките кои што почна да ги прави Баба Рада, Бубе. Да, да, да. Баба Рада е омилениот веројатно десерт на Тоша. Токму така. И сигурно сите тие мириси кои се приближува кон Крушево, го мамеле што побрзо да дојде да се го гушне семејството. Затоа што навистина тоа беше момче кое што беше приврзано кон своето семејство, човек кој што го сакаше семејството и кој на секој чекор поддржуваше сите оние луѓе кои што имаат семејство да бидат луѓе со дечиња, да бидат богати, затоа што тоа имаше богата душа. Предпоставувам дека нема некоја посебна тајна околу рецептот за палачинките. Баба Рада? Па јас палачинките секогаш ве сакам кажувам ги правам прво малку со кисела вода, затоа што тие даваат да биде тестото малку онака што би рекле порастресито, го сеам секогаш тестото, а исто и ти си голем стручњак за палачинки, многу пати си ми кажала рецепт. Да, јас обично ги правам со банана, да. Да, да, а јас реков сега да ги правиме стандардно. Како што би сакал Тоше, да, како што би сакал. Јас велам палачинки на 101 начин може да се прават и верувам дека мајка му исто така едва и чекала нејзиното чедо да пристигне, бидејќи се случувало многу долго да го нема и да му го направи она како секоја мајчица што сака најбабата. Така е, така. Баба Рада, кога ќе се навратиме на назад, кога првпат колку беше колку години имаше Тоше кога малечок, беше малечок затоа што ние по неколку пати седевме селото е 5 километри далеку од Крушево и едно тажно кога почина мојот маж почина 2006 година, а таткото на Тоше ја донесе една докторка која што живееше до нив, татко и беше професор извонреден. Тогаш се видовме со Никола, тој ни изрази сочувство, меѓутоа за жал неговото чедо замина. Нема нешто поболно. Само сакам едно да кажам дека кога Тоше во академијата пееше оперски арии, тогаш мојот сопруг ме викна и ми рече дојди да видиш едно чудо. Поет беше мојот сопруг и нормално сите уметници се и музикални, не мора само убаво да пеат, но затоа имаат убо и рече на ова дете треба да му прават композитерите највозвишени песни, затоа што во него има навистина нешто што многу може да покаже, а тој беше сестран. А беше на последниот концерт? Да. Како ја чувствуваш енергијата? Нешто што сакам да кажам дека... Јас имам едно чудно чувство тогаш имав на тој концерт. Така. Морам да кажам дека самото влегување на концертот, и ако имаше, не знам, сега нема да кажам колкава бројка цифра на луѓе имаше, значи чувството, енергијата што владееше беше многу чудна. Значи, сум била на многу концерти, меѓутоа тој последен концерт имаше некоја чудна енергија. Не можам да ја објаснам. Баба Рада? Вака, да ти кажам, сонце, дека мојата внука, која што ги носеше нејзините деца, кои што беа фанови и остана тамо, вака рече дека кога заврши концертот, после сета она убавина, вели, јас почувствував некое студенило и нешто ме жецна во срцето. Нешто од убавината, нешто се растревожив, како да почувствував дека нешто неубаво ќе се случи. И сакав, вели, истото јас го почувствував. И вели, сакав тоа чувство да го надминам. Мене тоа чувство ми превладуваше само што влегов. Уште не беше почнат концертот и не можев да се објаснам. И ден денеска, всушност, додека не се случи тој кобен 16 октомври, тогаш сватев дека зошто сум имала некоја, може би, предчувство, не знам како да го објаснам. Роки Бумбар, како вие го доживеавте тој последен концерт? Имаше нешто како најава, некое предчувство? Па не знам, што се однесе до мене, не. Ние бевме превише концентрирани на самиот настап, пошто правевме тонски проби, веќе имавме некој искуство од предходните свирки, ништо не може да се спреми, ти ќе го наместиш звукот, ќе дотераш све, само што ќе се појави тоше на бината, вришта 30.000 луѓе, ние бевме, ја бар, фокусиран скрос на свирењето, да не промашиме нешто, да не удиме, пошто Тоше комуницираше со публиката, па ќе каже нешто, па ќе дофрли. Треба да го следиш. Да го следиш, па ќе повтори рефрен, па можеби нека песна ќе убаци, што не била на списокот, така да скроз бевме концентрирани на настапот. Бевме внатре, како да знаеш, во концертот, а сега не знам
како им изгледало на луѓето од другава страна, од публиката. Да, јас ја раскажав мојата енергија, да, како што ние бевме скрос концентрирани на настапот, што беше. Но додека беа пробите тие денови кога се подготвуваше концертот, не, слушай, разговори... ние се вративме од Австралија тогаш, така? Да, па од Австралија нам пред тоа. Два дена пред тоа, пред концертот од Австралија. Толку брзо го подготвивте, всушност ние бевте уиграни веќе, добро. Уиграни беше веќе. Да, веќе, пошто ние зборам беше огромен концерт. Но тоше, дали вие почувствувавте дека ке туше се затоа што од она што го знаев дека еден период кај него некоја вознемирено се јавила дека некој пречувство, оти во далечните медицини постои дека човекот едноставно чувствува дека нешто може да му се случи. Едноставно вела дека 6 месеци, а тоше беше духовен, беше верник. Дали вие тоа кај него го почувствувате, таа вознемиреност, може би една набиеност на многу поголема енергија да даде се од себе? Се извинувам што ти влегов. Не, многу убаво. Ние баш тој само период... микрофончето ќе го земете. А имате? А, да, добро, готово. Мое. Вие сте привилегиран, да, значи. Да. Баш напротив, ние имавме, како ше рече Роки, во работна температура постигнато, бевме турнеја и се вративме два дена или три пред мини турнеја во Австралија. Важен концерт ни беше и нас и на Тоше, затоа што беше најголемиот до тогаш во Македонија. Подготовките, нели, од кога се вративме од Австралија, имавме два дена, направивме проби, се беше спремно, усвирени бендот, распејан Тоше, се како што треба, концертот заврши перфектно, успешен концерт, се слушнавме после тоа ноќите со Тоше. Братче, како беше, супер беше, и браво, ајде, идам Крушево да одморам неколку дена, пиеме кафе, па после се гледаме Лјубљана. Тоа и беше приказната, нели, после не дочекавме, нели, да се видиме во Лјубљана. Така да прашам, не, така да, само да прашам баба Рада, не, да, јас лично не приметив некој... Од Никола Русија, бидејќи се она што излегуваше за Тоше, се што излегуваше, значи јас го собирав, нели излегуваше и во утрински, сестра му кажувањата, и на многу, исто ваши кажувања, Никола Рус вели кога Игри без граница, кога требал да му ја, кога ја побарал Тоше, му рекол дека е премна таа песна да ја пее, дека тоа е песна за еден поздрел пејач, кој што веќе поминал еден период од неговата кариера. Но Тоше бил ова исто така упорен дека тој албум е всушност како дека, најава, како да, таа песна сака да ја пее, исто така и со Цреша. Но ова еден познат учител по јога, ја не сум многу по јогата, но познат многу го чувам неговиот текст, вели дека тоа беше лебедовата песна на Тоше Проески. Не знам вие дали се служувате, вели кога го запознал во едно зимско, во еден убав зимски ден кога снегот онака релаксирано се шетал низ плоштадот и како што беше навистина скромен, непосреден, не му значеше ништо славата, беше умен човек, знаеше дека славата е ништо. Тогаш, вели, се запозна со моите деца, многу ба опоминавме кога ја слушнав песната «Игри без граница», тогаш нешто ме жецна во срцето и реков, зошто ова дете? Дека тој целиот албум, како, баба Рада, «Игри без граници» е некако пророштво. Јас извинувам некоја... што ти влего буде, но сакам, бидејќи премногу бе сакам, и се за вас сакам да знам, ве сметам како дел од Тоше, како негова лимфа. Оно што го продолжувате, сакам вие да го кажете тоа. Фала. Па не знам, интересно толкување, ама како што кажа претходно, пошто ние бевме внатре во приказката, во групата, во пробите, во концертите, сосема поинаква перспектива имаме. Некој мое размислување ми се чини, да, има може би врска со возраста на Тоше, со неговиот период на созревање, како што кажа малиот Огнен пред малку. Кога беше мал, му лежа песни да пее, како «Ледена», «Медена», како, не, така да кажам, по-младалачки песни, но веќе он стана 26-27 години, веќе ќе правеше, и сакаше малку по-сериозно да навлезе и во текстовите, и во композициите, значи една малку по-сериозна нота да има, да не бидат само, например, такви љубовни теми, и туку малку да... по-филозофски за животот. Така бар ја го доживувам, затоа и тој последен албум. Точно така, токму така е. А ова е, ова што го викате вие, може би вие сте можеле да го приметите од надвор, пошто ние кога си у жарот на моментот на настапот не може да ги само приметиште. Само се концентрирам на работата, но да. Ето фановите да ги прашаме. Сузана сигурно беше дел од последниот концерт, така, на за жал. Микрофончето само не беше на, само ќе го земете микрофончето, но
Ете, не си била на тој концерт, но разговарате со другите фанови, вашите деца. Што вие ќе кажете за ова? Тоа беше посебна енергија, како што кажа колишката ваша. Јас и го гледав и подоцна на телевизија, а од мојата тераса и се гледаше стадионот како беше осветлен, чудесно осветлен, неверојатно. Инаку, што да кажам, се што видов таму, токму така го доживеав како еден поздрав, последен поздрав на некој начин, жално, болно и некако неописив е тоа чувство, неописиво, затоа што на вистина се осети дека е тоа поздрав. Така. Ова го зборуваат многу луѓе кои што беа поврзани со Тоше, зборувам професионално, приватно. Да, Дарио, сакам да го прасам, беше ли на концертот? Да, бев на последниот концерт на Тоше. Го прослив целиот концерт, бев со едни мои пријатели овај од Црна Гора со Ратко, со последниот на тогашна продукција Горатон и нели има дујет со Бојан Маровиќ. Да, тајно моја. Да, да, сме одамна близки со нив и по тој повод нели бев поканет и од нивна страна, па дојдовме заедно на тој концерт. Мислим, сите го видеа, сите го знаат тој концерт и мислам дека таков концерт нема уште да се направи кај нас во Македонија, да се повтори такво нешто, таква еуфорија, толку многу народ. Значи, се извинувам, се прават кај нас концерти и викаат, знаеш, имало толку народ. А тој све некако вештачки со гратис карти, со не знам какви чуда, ова значи стварно што беше да. Бараше карта плюс. Да. А ова стварно што беше за тоа што тоа беше стварно сите беа дојдени од срце, од душа, со намера дојда да го изгледа, да го исуша тој концерт. Значи јас познавам луѓе, не знам кој концерт имаше, неколку концерти 3-4 еден по друг, значи на сите 3-4, значи имаше луѓе кои што навистина го сакаа и ода кога ќе се навратите првата средба ваша? Јас тој период пред 10 години само што почнав нели да работам музички спотови и бев на некој почеток со оваа работа. Но тој период јас работев во дневник, во дневниот весник и у Свет магазинот. И значи по таа линија и го запознав тоа нели со интервјуа за Свет, за дневник и многу лично приватно не го познавав него нели само од тој аспект на професионална соработка. Само микрофончето. Аха, се извинам, да. Така дека ја сега на некој начин, еве, из ова работа што работам за него, пушим да некако да го запознавам. И синојќе во еден момент остав сам у продукција, кај мене беше може веќе 2 часа после полнок. И ја гледам сликата тоа на мониторот и си викам, најшете, и ако го нема човекот, ако не си тука, е доживјав нешто да сработам за тебе. Иначе, јас мислим дека е без разлика што тоа не е тука меѓу нас, дека е мој најголем достиг овај тоа што успев да сработам нешто за тој човек и од срце му сум благодарен на семејството, на Тоше и на Славе, што они стави рака и каже еден амин, Дарио, сакаме ти да не ги сработиш овие два спота се. Ја доверија довербата. Да, ми доверија таа доверба и не знам, мислам, тоа сега ви кажам, ете, сега, ни стара работа, ни моменти, јас сега го запознам тоа што е, гледајки материјали негови на хардискови, нели, како работел он, што работел, со кои луѓе бил, како бил, да и така дека, не знам, ете, гостејќи е многу близок. Не знам, може кој ќе на овој свет и јас може ќе го запознам таму, не знам. Сакам да кажам дека ние со Тоше во Царството Небесно ќе го пиеме новото вино, затоа што тој навистина е во Царството Небесно и ги пие сите ангелски песни. Јас ова го кажам како верник, затоа што во манастирот на 25-ти, кому беше неговиот роден ден, има од манастите кои што биле пред тоа рокери и сите одлично пеат. Значи, испеавме многу песни, еве ги поздравувам сите, отец Еразмо, кој што е врсник со Тоше, Козма, кој што спирале на гитара и токму до тој ден и се јавив на семејството на Дори, не сакам мајка му да ја вознамирувам, на вистина верувај дека така ќе биде, дека заедно со Тоше ќе бидеме во Царството Небесно и новото вино таму со него ќе го пиеме. Така. Што прави баба Рада Кристијан? Добар е, сега сигурно сакат неговите да виде до каде водат работите. Нели има работи што не треба да се преедуцираат затоа што сепак е млад,
Ке тоа што беше друга приказната, тоа што беше навистина чудо, ретко чудо. Ова сакам да ги прашам музичарите, бидејќи нели имам луѓе со кои што ги знам и велат дека и оние песни кои што да си кажеме сепак не му беа на туше за неговата дарба што имаше за неговиот вокал, но и никој скоро не знае, се може би вие што бевте заедно со него да ги спеа. Значи, и најлесните песни не може секој да ги спеа, затоа што само тој на нив можеше да им даде една навистина врвна музичка нота. Ја така сетјавам... или не е така? Така е, така е, така е, да. Имаше специфичен талент, многу каризматичен глас и стварно од најобична песна можеше да направи хит. И се слагам со вас, ама пак е поврзано со ова што го правевме претходно муве. Допрва созреа тоа ше, веќе имаше три големи концерти на стадион пред себе, се отвара еве некои можности за... Па Белград за... пред тоа беше, како па не, Сараево, па... Да, веќе беше препечен борец, така баш зрел би го рекол. И текст тега следеа оние малку по песни со поголем предизвик. Ја паднав у Несвес која слушнав, прв пат ја слушнав баш таму која беше еден концертите во Борис Трајковски. Још увек сањам да смо заедно, да, така, така да, да немавме чуено ние, тоа беше нешто што требаше да се изнаде валјда понатаму. И се смрзнав кога слушнав изведбата него. Да слушнав дома неколку пати, тука више има големи наговестувања што ќе следеше. А дали сонце би... извини што те прекинувам, се сеќаваш и песната од Дивле јагоде? Сакам нешто, морам да го кажам. Значи како човек што се симнула по скалилата, што можам утре да заменам и нема да ми биде жал. Значи зошто? Зошто вие тоа мора да го направите? Зошто ние преубави песни од Дивле јагоде, Лагала ме мала, Харестинки, да не ги набројувам, не ги даваат на Буба Мара, не ги даваат на зошто? Зошто даваме од некои други пејачи од други простори? Зошто еднаш не се обединиме оно што е најубавото? Без разлика дали беше тоа ваша песна, дали беше од Тоше, па и Дивле јагоде беа навистина една легенда. Јас сум човек од тие времења и моите деца ги слушале сите тие и ги знам. Зошто? Ајде да, да се избориме. Младата генерација да преку Тоша да ги избориме, да се избориме за тоа. Па добро, не знам, веројатно тука е сплет на повеќе фактори. Влијание на... Прво што го нема Тоше да беше присутен тука, некако ја влечеше целата македонска сцена пожади себе, ми се чини. И многу други негови врсници се појавија во тоа време, сега некако се помалку и помалку. Оголемото влијание на медиумите, на телевизија Пинк и на сите останати. Трето, нема никаде да ја пласираш таа музика. Сите треба да размислиме, знаеш, пошто ти ќе ја направиш песната и сега каде ќе ја изнам. Тој наш, извини што те прекинувам, тој наш синдром на помала вредност. А не може. Вие дали се сеќавате дека зајди, зајди, која му рекоа на овој... На овој пејачот хрватски, да ја испере, че не, не можам јас да испеам. Татко ми Милој, кој што беше, значи, бил човекот стручњак за музика, рече, прво е македонската, после далматинската. Зошто ние тоа не го правиме? И кога сме тука, исто ние бевме сведоци на голем број негови изведби. Некоја песна ќе му текне таму некаде, не знам, било каде некаде во странство, кога ќе отидеме, останавме наежени. Ама никој не можеше да предвиди дека ќе се случи вакво нешто. Никаде не се забележени, не се снимени. Прекрасни изведби, да. На секој концерт надвор од Македонија имаше некоја песна што ја пееше што е карактеристична, на пример во Сараево. Да, како не, како не, да. Како не. Тие босанските, да. Нели? Најчесто тие песни ги спремавме на тонската проба пред концертот, значи дента. Е, јабе, кај сме денес Сараево, а она седалинка на Кашовиката, како не, ајде. Така да, така е, на пример, онаа верзија на која беше мој Дилбере? Мој Дилбере, Дилбере, да. Тресови, да. Таа е останата, значи од тогаш и се пушта и по радио и по телевизија како аранжман, како преработка некаква е препознатлива, а е баш така направена на тонската проба неколку сати пред концертот. А има и втора, речи ја Bed of Roses, ти ти Bed of Roses. Леле. Бевме на Буба Мара, имаше настап и сега како да направиме нешто што не го правиме стално, амплаг или кери, нешто едно од тие две. И договоривме све од напред 3-4-5 дена ќе ги свириме тие песни. Да, окей, нема проблем. Доаѓаме на проба
два сата пред Бубамара, ми текна, слушав дома, ова, дечки, која бе, ова, брзо си вие правил пусти. Слушалките шо беше така. Напи од Поповичо тие што ги спеа. Деца, ја многу се извинувам. Бе, молим те, меѓутоа, кога се зборува за тоа ја 10 години, иначе секогаш плачам кој ќе го слушнам, но срекна сум што бил со нас, што ние во неговото време и вели, негови фанови велат, сигурно тоа го знае дека и децата, на нивните деца, секогаш ким биде тош идол. Не само како пејач, како една добрина, како една љубов, која ќе не крепи. Нам тоа ни е потребно, тоа ни дава сила, да бидеме луѓе, да имаме љубов во нас, да ја делиме љубовта со множење. Колку повеќе ја множиме, повеќе ќе имаме за делење. Така, беше специфичен, да. И па тоа што рековте за некои песни, може би млад беше за да ги отпее. Он млад беше, имаше... Колку што имаше години од 20. Генерално беше многу млад, за целиот успех, да. Да. Ама не беше незрел човек, значи беше стара душа, беше искусен, Толку имаше многу љубов во него. Секоја чест, значи, тоа сакам годините... исто да ти кажам, дека морам... беше стара душа. Ќе морам само да ве прекинам, бидејќи Сузана ќе треба да не напушти после рекламите, за да го искористиме нејзиното гостување тука, па ќе го продолжиме моабетот после рекламите со останатите гости, да ги кажеме деталите за тоа што вечерва Сузана ќе се случува. Значи, кажавме 19:30, площад Македонија. Промоција на спотот и песната. Микрофонот само, Ване. Ване, микрофонот. Опа, да. Микрофончето. Да, пардон, се извинувам. Значи, конечно, на площад, како и секогаш, сега е слободен. Нема веќе град, би се надеваме, и можеме полесно да се собереме и да функционираме. Настанот почнавме да го организираме, може би, помалку од месец дена. Така да за кратко време мислам и се надевам дека успеавме да се организираме онака достојно како што треба. И воедно дадена ни е нова песна од фондацијата. Со таа одиме промоција всушност и на новиот албум од последниот фактички албум, втор англиски албум на Тоше. Се надеваме дека ќе ги израдува неговите љубители таа нова песна, спотот исто така, и да се собереме во што поголем број вечерва, во од 19:30 часот се собираме до 22:30 часот. Така, од 19:30 до 22:30 денеска на площад Македонија ќе се пеат песни на Тоше, ќе се гледаат негови спотови, ќе се подсетуваме на едно убаво, за жал веќе поминато време. Сузана, благодарам многу за гостувањето. Останете и понатака така здружени во фан клубот да го негувате неговиот лик и дело, бидејќи тоа е потребно. Ами, благодарам. Така. Јас после рекламите, односно после 13 часот, можам уште еднаш да најавам дека ќе го погледнеме повторно за вас кои што се вклучивте подоцна, материјалот ексклузивен кој што го имаме, ќе прикажеме дел од спотот кој што ќе биде промовиран вечерва и песната, нормално Баба Рада од Кујната ќе ни ги каже сите детали околу рецептите кои што денеска ги има подготвено, му беа омилени на Тоша, сето тоа во соработка со неговото семејство. Баба Рада, знаеме дека кога станува збор за вакви работи, ништо не прави сама, зборувам како иницијатива или пак како прашање и одговори кои што треба да ги добијат тие семејства, во случај семејството на Тоше, и ќе продолжиме со разговор со нашите гости во студиото, затоа останете со нас.